U Македонија имате големи преседани. Например, ви излегува дујни избори под платформа Зелена партија, а всушност се занимава со една радикална реторика која што употребува од време на време и е абсолютно со моноетнички карактер. Од друга страна, овој лидершип на СДСМ служи како еден обичен привезок на дуи во власта, кој што не смее да преправи на својот коалиционен партнер. Какви ќе бидат нивните анализи за следниот настап на следните парламентарни и председателски избори е едно, но сакаат во континуитет да наметнат на политичкиот простор еден наратив, дека тие се проевропско движење, тие се проевропска коалиција, проевропска партија, а всушност еден милиметар не мрднаа напред во делот на евроинтеграциите, освен во криминалот, корупција до гуша. Значи, сите сме проевропски партии во Македонија, зборувам генерално, кои што делуваме, бидејќи стратешката цел на Македонија е Евроатланскиот сојуз. Подразбира НАТО и Европска унија, ние немаме друга консензуална стратешка одлука до сега во рамки на парламентот донесена. Ниту еден друг не се изјаснил во рамките на тоа делување во парламентот дека е анти-НАТО и така натаму, освен некој наратив кој што може би левица го наметна во одреден момент, но тоа е, таа е многу во моментов минимално представена. Како и да е, значи, изборите ќе го дадат својот одговор на сите овие комбинаторики и сите овие опции кои што ќе ги понудат на граѓаните. Јас мислам дека ова ќе биде само еден обид како да се надмудрат или како да се изманипулираат граѓаните со ваквите коалиции. Според мене, секој политички субјект треба да оди сам на избори, да добие одредена политичка тежина и тогаш да ги прават сите останати комбинаторики во делот на коалицирањето понатаму.